Hello. Добар ден на сите. Почитуван господин Санџив Гупта, извршен директор на ГФГ Алијансата и Либерти групацијата. Почитуван господин Волган Манангер, извршен директор на Либерти Скопје. Почитуван министер за транспорт и врски господин Сугарески, министер за странски инвестиции Хасан, градоначалници, почитувана амбасадорка на Обединетото кралство во нашата држава, господја Галовеј, почитувани представници на стопанските комори, почитувани медиуми, гости, клиенти на Либерти од Косово, Бугарија, Србија, останатите земји, почитувани медиуми, дами и господа. Ми представува денеска особена чест и задоволство што можам во името на владата и во моје лично име да ја поздравам оваа инаугурација на Либерти групацијата, односно ГФГ Алијансата во нашата држава и нивното превземање на овој објект од ArcelorMittal групацијата. Ова е практично само еден дел од вкупното преземање на сите објекти од страна на Либерти, односно од ГФГ Алијансата, во вредност од 740 милиони долари и со тоа практично оваа Алијанса станува еден од 10-те најголеми производители во светот на овие производи и нивната вкупно производство ќе биде над 18 милиони тони на годишно ниво. Ќе вработуваат 30.000 вработени низ целиот свет и тоа само ја покажува нивната големина со приход годишен над 20 милиарди долари. Тоа кажува дека таква компанија е посакувана како инвеститор во нашата држава и тоа само се надеваме дека апсолутно обезбедува иднина на овој производствен капацитет и стабилност во нивниот развој. Ние како држава се разбира секогаш ќе ги поддржуваме оваквите чекори, поготово чекорите кои што даваат сигурност, гарантираат сигурност и на вработените, но и на производствените капацитети и гарантираат одржлива иднина. Ние веруваме длабоко дека овој потфат на ГФГ Алијансата и господинот Гупта во нашата држава го обезбедува точно тоа, дека ќе обезбеди една одржлива иднина на овој производствен капацитет, кој што ќе придонесе за развојот на нашата економија, но кој што истовремено ќе придонесе и за сигурноста на вработените во овој капацитет. Очекуваме дека капацитетот во иднина ќе расте. Запознаени сме веќе за некои инвестиции кои што се преземени во 18-та година и очекуваме да такви има и во иднина. Исто така, важно е не само за нив, него е важно за целокупната економија во нашата држава, да споменам само дека учеството на директното производство на метали во нашиот бруто домашен производ директно учествува со 5,73%, а индиректно со сите други дополнителни дејности над 30%, а додека задоволство е да се види дека минатата година, 2018 година, во споредба со 17 година, имаме раст од 6,8% во овој дел на индустријата и очекуваме дека одваквите потфати ќе направат уште поголем раст. Она што сакам да го кажам е дека владата ќе ви биде секогаш партнер во вашиот пат, како што вие го најавивте, на освојување на светските пазари и на развој на вашата компанија. Ви охрабрувам да ги користите сите мерки кои што државата ги дава преку Законот за финансиска поддршка на инвестициите, кои што се точно наменети за раст на овакви компании,
за нивни инвестиции, за охрабрување на тие инвестиции и задоволство е да се види дека во претходните две години над 350 компании во нашата држава веќе ги искористија овие финансиски средства кои што за прв пат државата ги определи како за странските инвеститори, така и за домашните компании, бидејќи сите ние тие компании ги гледаме како домашни. Сите тие се регистрирани во нашиот централен регистар и ги чувствуваме и гледаме како домашни, без разлика дали се во технолошко-развојните индустријски зони или надвородни. Јас се надевам дека и вашата компанија во иднина ќе инвестира и дека ќе ги користи овие мерки за поддршка и развојот на индустријата. Уште еднаш, сакам да го искажам моето задоволство од присуство на овој настан денеска, од инаугурацијата на ГФГ Алијансата во нашата држава, како совесен инвеститор и инвеститор кој што ќе поттикне развој на овој капацитет, но се надевам и на целокупната индустрија и економија во нашата држава. Честитки од моја страна и посакувам се најдобро во вашиот развој. Благодарам.